Делата на Винсент ван Гог ќе добијат сосема нова димензија. Најисклучителните дела на овој холандски сликар добиваат нов живот, благодарение на изложбата во галеријата Лимиер во Париз. Сликите се со огромни димензии, проектирани на ѕидовите како и на подовите на ателието, а и се придружени со музика што само го зголемува впечатокот. Некои од неговите најпознати дела се презентирани на подовите како и на ѕидовите, со што гостите се почестени со визуелен спектакл од најпознатите ремек дела на овој холанѓанец, кои ќе се трансформираат пред очите на љубителите на неговата безвременска уметност. Звездената ноќ, едно од најпознатите дела на Гог, кое настанало во 1889 година, ќе биде презентирана на таков начин што посетителите ќе се почувствуваат како навистина да се дел на сликата. На сликата е претставен погледот од прозорецот на собата во санаториумот во кој уметникот престојувал. Сликата е насликана во дневни услови по сеќавање. Ван Гог е најверојатно еден од највлијателните сликари во историјата на уметноста и можеби најголемиот постимпресионист. Љубителите особено го почитуваат поради живите бои и отсликување на чувствата. Оваа мултимедијална изложба во Париз ќе трае до 31 декември 2019 година.